Инстаграм се запознавме. Не беше ништо посебно романтично. А ја ѝ пишав, као сакав одма, као ај вечером, ми кажа не, не може, ај задутре. И така беше некако. Па, може да ме насмее кога ми е најдепре денот. Тоа што е динамичен, тоа што збори многу поише од мене, тоа што комуницира полесно од мене, учам од него како да комуницирам. Најбитна работа, ме трпи. Ми се допаѓа, јас сакам нејзината цврстина, девојката е камен, ја малце летам у ваздух и добро е да ти фрли јаже некој доле да застанеш. Тоа дека е темелна, има отворено срце, љубовта е секогаш искрена, нема грешка. И мислам дека тоа се најбитните ствари. И не заборава да им даде на мачките за јадење, што исто така многу битно. Мислам дека уште го задржуваме оној жар што мора да го има, без кој нема ништо, ама пак сме посвесни и за маните и за доблестите и гледаме некој баланс тука да држиме.